Ивана, со наочари ќе снимаме сега? Ако бе, ако бе, ја ќе си ставам за мене. Може со наочари? Чичко, може ли со наочари? А? А, не можело со наочари, бе. Треба, или можело? Можело, море, стави ги чим можело, чекај. Дај да видиме, бе. Сакаш ти со наочари или без наочари? Ај без. Ај без. Кој ќе ми дојде многу сонце? Многу кој ќе дојде сонце, ќе ги извадиме. Добро. Туку ти од кај си рече? Од Пробиштип. Од Пробиштип. И што значи сега тоа Пробиштип? Што е Штип, што е Пробиштип? Па, Штип е таму кај тато што работи, а Пробиштип е... Кај мама што работи? Да. Добро, и кој е поголемо? Штип е поголемо од Пробиштип. Е, зашо бе, тато нема ли место? Тесно ли му е на тато во Пробиштип да работи? Оди во Штип што работи. Е, па, Шо? Не му е тесно, ама. Дека Пробиштип помало, да не му е тесно на тато. Да, ама он сака у војска да работи и затоа. Тато војник ли е? Да. А, браво за тато. Добро. Ти кажа ли тато како е да бидеш војник? Па, што ќе ми каже, кој јас знам каков е војник? Е, од кај знаеш ти како е војнички живот, од кај па ти знаеш? Па знам. А ти да не, има ли женски војници? Па има. Па ти што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш? Јас сакам да бидам војник. И ти сакаш војник да бидеш? А кажи ми ти, кое одделение си? Па јас сум сега прво. Прваче? И, ај, честито. Фала. Кај која наставничка ти се падна? Падна ми се Бранка, ама сега ја заменима. Е, Сега Бранка отиде у пензија, Е, па сега им дојде друга тетка. Е, па како бе, за три дена отиде во пензија жената? Колку дена бевте во школа? Е, па, мене ми е трет ден, она кога отиде. Е, па, три дена и у пензија отиде одма жената? Е, па. И ја остаревте пред време ли? Шо е работа? Оти остаре она пред време. Вие да не ја остаревте за три дена? Не. Е, па дека за три дена во пензија. И Бранка во пензија, а? Ја научи ли некоја песна? Па, не, не баш научи, па, оти многу брзо. Ба, многу брзо отиде у пензија жената, многу брзо. А ти друга некоја песна знаеш ли, од тебе некоја песна? Да ми кажеш. Не, а? Не знам, ама знам за Гроздобе, за Зорка. Ај, таа за Зорка не ми е нешто позната. Ајде да чуем која е таа за Зорка. Кап, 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 ситен дождец роси, шлап, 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 шлапкат нозе боси, а есен е доцна, за Зорка не знае, уште оди боса, како лето дае. Апчиха, апчиха, Зорка кашла кива, кој не слуша мама, тато, тоа така бива. Кап, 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 ситен дождец роси, тап, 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 Зорка топли чевли носи. Е, така бива кој не слуша тато, мама. Така ли вика песната? Да. Е, значи мора се слуша тато и мама. Е, па. Е, па мора, иначе кива. Иначе кашлаш и киваш. Кашлаш и киваш. Па ако не престанува, треба апчиња, па ако не престанува, па сируп. Сируп. Па ако не? Па инекција. Е, зависи колку шлапаш. Е, па. Ако многу шлапаш, инекции не ти бегаат, така? Е, па. Ти слушаш ли тато, мама? Слушам. Еве ти рака. Браво за тебе. Брат, имаш ли, сестра, нешто? Немам ништо, сама сум. Сама си? Кревот. Па зашто немаш? Оти мама и тато немаме толку пари за да ме родат. Па кај се купуваат тоа пари? Кај се купуваат? Па треба тато пуно да заработи. Добро. И тогај треба да Е, па мора ли пари, бе, за брат, за сестра, мора? Е, па мора пари. Па тие што имаат брат, сестра, сите ли со пари се да му? Е, па сите, оти треба да му купуваш памперс ако го истроше, треба влажни марамици, треба тоа све. Па купете вие поголемо некое. Не мора бебе. Поголемо? Е, па што не може така? Нели може така? Не може. Покажат ни една кофа со бебиња и какво сакаш, или машко или женско, со толкави бебиња. Со толкави? Една кофа? Една кофа цела пуна. И ти какво сакаш, машко или женско бебе? Ја сакам женско. А име му имаш ли смислено име нешто? Имам. Како? Елена. У, Ивана и Елена, а? Епа. Кажи ми, гледам 50 луѓе ти испраќаа, бе, кој беше тука? Тато, мама, друг кој беше? Па, кој беше тука друг? Мики и Биле тие. Шо се Мики? Шо се тие Мики и Биле? Кои се? Па, таа Биле, жена му и на Мики. На Мики ми беше комшика. И Мери исто ми е сега комшика, само иде у Скопје там да работи и да. Значи, чекај сега. Мери била комшика, дошол Мики и се виднале маж и жена, така ли доаѓа работата? Не. Како? Мики со Биле. А, Биле била комшика, дошол Мики и ја зел за жена. Да. Така ли била работа? А, добро. Е, па добро, интересно така. И тие заедно дојдовте, што ти кажаа некого да поздравиш, ти рекоа ли? Па. Да поздравиш некого, кого да поздравиш, ајде. Да, мама и тато ми кажаа да ја поздравам учителката и моето прво А одделение. Поздрави го прво А. А учителката што не знаеш како се вика? Е, па забравија, иначе знам. Ама, пошто ќе ја поздравиме учителката на прво А, така? Да. Ајде, ја поздравуваме учителката на прво А. А како ти се вика училиштето? Училиштето ми се вика Браќа Милодинови. А, тие браќа ли биле? Стварно? Да. А, добро. Сега сме овде во овој дуќанот што се вика како? Буба Мари. Буба Мари. Е, треба од овде натаму да одбереме нешто за тебе. Ја викам, чекај да видам нешто поради наочарите, поради хулахопките, нешто вакво да видиме, ако не. Кој фустанче, носиш ли фустанче или не? Носам. Или кошули сакаш? Лето. А, или кошули сакаш? Па мама се сака да ми облекува кошули. Кошули сака мама ти облекува? Да. Е, па оваква кошула некоја да најдеме? Некоја убава? Што викаш ти? Може да најдеме некоја целата лилјакова. Целата лилјакова? Е, па целата лилјакова, фармерки ве целите лилјакови, ама па не е кошула. Чекај да видиме. А вакво нешто? Па не е лошо и ово. Не е лошо, море, нешто не е лошо, него мене ми се допаѓа многу. Нешто не е лошо. А еве ти цело лилјаково. Вакво па да не сакаш цело лилјаково. А? Цело лилјаково. А еве ти ова. А ова вакво нешто? Такво црно. Не е црно, бе, лилјаково, кај е црно? Па види какви шарени џепови има. Дека шарени. Види какви шарени интересни џепови. Уау. Уау, е, уау. А вакво нешто ние да видиме со кошулава твоја бела, да ти дојде таман. Што викаш ти за оваа работа? Или нешто. Кажи ја многу, многу. А вакво нешто? Какво? Ама ова не ти е лилјаково? Е, па ова е поубаво од тие горни. Поубаво е ова, а? Да. Чекај да го видам ја уште еднаш дали е поубаво. Поубаво ти личи, а? Ова ти се допадна баш? Па баш да. Готово? Готово. Ела те видам сега како ти личи. А, дојди на огледало да се видиш. Види сега да ме. Види се таму. А? Не е лошо фустанчето. Не е лошо, а? А дали е добро него за лошо? Ич не е лошо. Дали ти се допаѓа тебе? Да. Оди поназад да си ги видиш нозите, поназад оди. Си ги гледаш нозите сега? Да. Сега добро или лошо е? Добро е. Да го земаме или не? Ајде го земаме. А наочариве? Еве ги, еве ги. Ајде видиме со наочарите како изгледа. Поубаво ли е сега со наочари? Да. А? Да. Сврти едно кругче онака да видиме дали се врти тоа. А. Да го носиме или да не го носиме? Ај ќе го носиме. А оние фармерките во кеса, може? Да. Да, тие налепниците што пишува таму Тила, од тие лево, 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 од тие налепниците. Овие ли? Тие цветовите, дај ваму. Сите? Една, една. Дај да направиме кеса како што треба. Види се. Може ли вака една кеса да направиме? Може. Оригинал. Дај, обиди се да го отвориш, а не може, може. Да. А еве. Бегај. Држи. Чекај, тука треба да се пазе. Добро. Тука држи го. Да се пазе. И таму да се пазе. Држи се, вака, држи ова убаво, исправи го. Се пазе. Држи убаво, од таму, фаќај убаво, лепи го нааму. Земи и оно такво да си земеш за да видиш други модели што има. Какво? Земај. Какво ли? Од тие, аха, земи едно. Ставај тука. Дали си задоволна? Да. Повели, со здравје да си носиш. Ајде, одиме.